Продолжува променливото облачно и многу студено време со засилен северен ветер и температура која утре наутро ќе се спушти до -22 степени. Во наредните денови ќе се задржи променливо облачно и многу студено време со услови за провејување на локален слаб снег. Утринските температури насекаде ќе бидат многу ниски, особено утре кога на места ќе се спуштат и под -20-тиот степен, а дневните ќе бидат во благо покачување. Студени утра ќе имаме до петок наредната недела, кои ќе се движат од -19 до -7 во понеделник, -17 до -6 во вторник, -16 до -7 во среда, -15 до -5 во четврток и -12 до -4 во петок. Дневните температури во понеделник и вторник ќе бидат под нулата, а од среда ќе има пораст и во петок ќе стасаат до 8 степени. Во Маврово утрово измерена најниската температура од -19 степени, следи Крушево и Лазарополе со -18, Тополчани и Ѓуриште -17, Пожаране -15, Прилеп, Крива Паланка и Берово со -14 степени, Претор, Охрид, Виница, Дебар, Куманово и Битола -13, Штип и Тетово -12, Скопје -11, Струмица, Демир Капија и Дојран -10, до -8 степени во Гевгелија. Врнежи се регистрирани во текот на изминатите 24 часа во Берово, Битола, Прилеп, Виница и Ѓуриште, Крива Паланка и Куманово, Пожаране, Тополчани и Маврово. Висината на снежната покривка се движи од 4 во Дојран, 8 сантиметри во Претор, 10 Струмица, 11 Виница, 14 во Прилеп, 15 во Штип, 19 во Охрид, 20 сантиметри во Куманово, 21 во Битола, 23 во Крушево, 27 во Берово, 30 во Дебар, 51 во Лазарополе, 60 во Пожаране, до 84 сантиметри во Маврово.